Стадион. Емисија за вашата вистина. Господине Бачев, ви благодарам што ја прифативте поканата за ова интервју. Само да подсетиме, Јанко Бачев од политичката партија Единствена Македонија, носител на листата за пратеници во изборната единица 4 со од коалицијата Никогаш Северна само Македонија. Така. Најпрво ќе започнеме со тоа кои се трите наоригинални делови кои што се дел од вашата програма. Па ние настапуваме со нашата платформа на Словена како битка за Македонија, во која што има 10 стратешки определби. Ако сега можем да кажем така најбитни, значи ние ќе ги поништиме антимакедонските договори со Грција, со кој се бриши името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ, договорот со Бугарија, со кој се бришат македонците во Пиринска Македонија, ќе уредиме Македонија како национална држава на македонскиот народ со гарантирани положба на малцинствата според меѓународното право, поништување на фалсификуваниот попис од 2002 година, кога кој албанците лажно беа прикажени дека се 25,17% и еден стратешки проект исто имаме, ревизија и одземање на украденото во криминалната приватизација и постприватизација, бидејќи да подсетам, во приватизацијата 10 транзитски бандити си го поделија целото општествено богатство, кое што 50 години назад го создава сите работни луѓе во социализмот, а после за времето на ДПМН од 2006 до 2016 година во таа постприватизација исто така се случи бизнески грабеж. И уште еден интересен предлог што ние го промовиравме, време е во Македонија како во сите нормални држави на Запад, највисоките државни функции премиер, претседател на држава и претседател на собранието да ги води православен македонец. Како ќе се однесувате во собранието и како планирате да ги застапувате интересите на граѓаните? Па ние сега нашата битка е да се влезе во парламентот, да делуваме институционално. Народот да види една поинаква слика, бидејќи во овие 30 години има една разочараност од политиката, од овие две партии кои што во суштина се една партија која ние ја нарекуваме Погреб за Македонија, составена од ДПМН и СДС, кои 30 години нели крадат, лажат и еве сега најпосле дојде ја растурат и државата. Значи ние сакаме да покажеме дека има македонци кои што се спремни по секоја цена да се борат за националните интереси во парламентот и во тој период, во тој мандат на собранието, дали ќе биде 4 години, дали пократок 2 или 3 години, да покажеме како се работи и доколку тоа успееме сега, јас верувам дека на наредните избори ќе ги победиме овие две партии. Зошто е важно малите партии да бидат присутни во собранието? На Македонија ѝ треба една патриотска партија внатре, бидејќи ние сведоци сме 30 години ДПМН и СДС прават коалиција со албанските партии. Значи еве сега не кријат, Мицковски и Заев кажуваат и 100 пратеника да имат, пак ќе прават коалиција со албанска партија, а тие албанско македонски коалиции во собранието 30 години гледаме дека се на штета на државните национални интереси и затоа сега е многу битно да влезе една патриотска партија наспроти таа македонска албанска коалиција во парламентот. Со патриотска партија во парламентот сеќе биде поинако. Еве на пример да кажам дека ние на 27 април кога се случи државниот удар со насилниот и нелегитимен избор на Тала Џафери за претседател на собранието и покасно инсталирањето на марионетската власт од страна на странски центар, ние да бевме внатре и со еден пратеник, ќе ве повторам, и со еден пратеник ние ги го спречевме изборот на тој каубојски начин на избор на Тала Џафери за претседател на собрание. Затоа е сега битно да влезе една патриотска партија и сеќе биде поинако. Како планирате да ги остварите, наметнете вашите оригинални идеи, кои ги нема во програмата на големите политички партии? Па ние сме единствена партија која што се залагаме за поништување на антимакедонските договори со Грција и со Бугарија. Сега има некои други партии тоа го кажуваат, меѓутоа тоа е на голема измама. Значи тие остите останати партии кажуваат дека нема да го променат уставот со цел промена на уставното име. Значи тие се залагаат името Република Македонија да остане само внатре, а за надворешно потреба да се промени. Значи ние бараме целосно да остане името Република Македонија и за внатре и надвор, значи тоа е ерга омнес и по тоа сме ние единствени и оригинални, бидејќи другите партии прават една измама со таа формулација нема да го промениме уставот со цел промена на уставното име. Што нај сега така суштествено постојат механизми како може тоа се направи. Еве мојата нова книга веќе е дадена во печатење која носи наслов меѓународно правните основи и постапката за поништување на договорот меѓу Македонија и Грција. Значи таму јас образложувам, докажувам дека може да се поништи тој договор и тоа што го кажуваат Заев и Пендаровски во јавноста дека договорот е завршена работа, дека е непроменлив, тоа заборавете го. Тоа е една голема лага. Значи договорот е ништовен и од кој ќе го поништиме после во Обединетите нации ќе се покрене постапка за враќање на уставното име на Македонија, таму пак не стојат 4 меѓународно правно признати механизми според кои можеме да го вратиме името Република Македонија. Значи се може да се направи, само е сега битно народот да не погреши на изборите,
да даде довербе на партии кои што се спремни да ги одбранат највисоките национални и државни интереси. Кои се трите најголеми работи од програмата на вашите политички опоненти и кои се невозможни три нереални делови од нивните програми кои што ги нудат? Па видете, ние сега кога гледаме програмите на ДПМН и СДС, таму и нема програми. Гледате, тоа се едни воајерски така разговори што ќе си пуштаат меѓу себе, како се снимале меѓу себе приватни разговори, и во главном таму не се расправа за некои теми кои што воопшто не се битни. Се расправа ДПМН и СДС дали да има рамен данок, дали да има прогресивен данок, колка ваќе била минимална плата. Значи, тоа се едни големи лаги кои што ги слушаме 30 години за Македонија. Сега е суштествено да се вратиме државата назад. Откако ќе го направиме тоа со поништувањето на овие договори, после е многу лесно да ги решиме реалните проблеми на народот. Тука нема некоја голема филозофија. Економската наука се погрижила да ги измисли сите механизми, како се прави една држава со убав стандард, какви даноци треба да има, каква микро и макроекономска политика треба да води. Сето тоа економската наука го измислила. Сега на Македонија требате да честни и честити политичари. Не случајно ние во кампањата постојано инсистираме народот од секој да бара биографија, да му покаже биографијата во изминатите години со цел да види пред да се определи. Затоа на овие избори ја јас лично и другите носители од коалицијата Никогаш Северна само Македонија излегуваме со нашите биографии. Ако јас во мојата 25 годишна кариера немам ниту една криминална афера или дамка, немам намера веќе во овие години да се менувам. Значи, мојата смисла, мојата суштина е борбата за Македонија и националните и државните интереси. Потоа многу лесно ќе грешиме реалните проблеми. Значи, сега е најбитно да си ја вратиме државата назад. Ако ви биде понудена коалиција, што е тоа што не можете да прифатите, преку кое што не можете да поминете и да коалицирате со тие политички партии? Па се ви кажав, ова е нашата платформа стратешка, со 10 стратешки определби, кој е спремен да ја прифати, ние сме спремни со секој да коалицираме, бидејќи ова платформа е нашата визија и план за Македонија. Со овие 10 стратешки определби, ние го обезбедуваме обстанокот и просперитетот на државата и народот. Господине Башев, како ќе се справите со корупцијата? Па видите, ние покрај овие стратешки определби, значи имаме предвидено еден сет на економски мерки. Поточно имаме една програма од 1066 економски мерки. Сега со оглед на времето телеграфски да набројам само неколку. Значи ние ќе ги укинеме приватните извршители и ќе им се вратат на луѓето парите што им ги зема за сметки за комунални сметки постари од 10 години. За кражба на буџетски пари ќе предвидиме минимална казна на затвор најмалку 10 години, а сериозно размислуваме и тоа го имаме во програмата, ќе ја вратиме назад и смртната казна за тешки дела против народниот имот. За ревизијата и одземање на украденото во приватизацијата, спомнав на почетокот на емисијата, ќе поведеме данок за богатите со цел да ги исправиме тие неправди од таа нечесна, неморална и неправедна приватизација што се случи. Работно време од 7 часот до 14 часот, значи 7 часовно работно време. И што најбитно, ќе направиме ќе го реформираме тој лихварски банкарски систем кој што немилосредно го краде народот преку тие разноразни лихварски камати. Значи имаме цел сет на мерки, имаме стратешки определби, али како што кажав сега, најбитно ние мора да се вратиме државата. Што нудите за младите во вашата политичка програма? Па ние младите треба да ги убедиме дека каде да одат по светот, секој пат ќе бидат странци, секој пат нема да бидат свој на своето. Најбитно е ние сега младите да ги убедиме дека треба да се останат тука, треба да се бидат на свој на своето, а за тоа е потребно да се створат добри предуслови за да можат тука да останат. Гледате, во овие 31 години овие власти меѓу себе само крадат и лажат. Во овие 30 години, нели, според нашите проценки се украде некаде околу 15 милиарди евра од овие две злосторнички здруженија, наречени ДПМН и СДС. Затоа, значи, на младите се треба да им се створи едни предуслови, а тоа е многу лесно. Странно е за оваа држава со 2 милиони народ да има, да кажам, сиромашни луѓе или гладни луѓе, или млади да се гледат својата иднина во странство. Значи, имаме ние голем сет на мерки во склопот на нашите економски мерки, со кои што младите мора да ги убедиме да се останат тука, да се бидат свој на своето, иако сега привремено оваа марионетска власт не оддалечува од нашиот сон, бидејќи избриша се што е македонско со тие антимакедонски договори, меѓутоа ние со тоа ќе расчистиме, не може само врхушките на власта да ги уживаат тие национални богатства, бидејќи вие гледате во овие 30 години од нашите политичари излегуваат како најголеми голтари во власта, кога ќе ги заврши мандатот, излегуваат како најголеми капиталисти. Тоа мора се спречи. На 15 јули мора да запрат националните предаства, мора да запрат наредбите од странство, бидејќи сега тие геноцидни организации од типот на НАТО сакаат такви марионети во изминатите 30 години како нашите власти што ги инсталираат тука, кои потоа верно им служат.
и им даваат да се збогатат со тие нивни, да кажеме, со тие нивни проекти и не им ги чепат тие богатства. Гледате вие сега, во оваа влада и предходната влада, еден куп криминали зајат најуваше и бројченик на Триумфалната капија, меѓутоа тој бројченик очигледно трокира, не гледаме ништо. И затоа и младите се разочаруваат кога тоа го гледат, а од друга страна па НАТО баш не инсталира такви личности во Македонија на највисоките државни функции со низок капацитет, што нема знаење, способност и искуство, него основна карактеристика им да бидат марионети, и тоа младите кога го гледат какви луѓе им ја водат државата, тоа е смислено направено за да ги разочаруваат. Кога гледат дека бе нивни врсници кои што растели со нив, кој нема никаква капацитет, никакво знаење, гледат дечишта, стануваат министри, стануваат директори, располагаат со разноразни буџети и тука младите ги разочаруваат. Меѓутоа тоа е смислен проект на таа геноцидна организација НАТО и Брисел и Вашингтон во таа смисла за да ги задржат во тоа ново неоколонијално робство. И кој е ставот на Единствена Македонија во однос на Европската Унија и НАТО? Ние сме единствената партија во Македонија кој што светот го гледаме многу подалеку од Брисел и од Вашингтон. Вие гледате 30 години нашите политички елити, за нив светот завршува до Брисел. Меѓутоа за нас е многу поширок и затоа ние како партија имаме стратешка определба за сојуз со Русија, бидејќи со Русија 30 години не ни го доведува во прашање ниту името, ниту идентитетот, ниту историјата, ниту традицијата на македонскиот народ. Пред 3 години Путин јасно каже на отворена сцена дека целата писменост доаѓа од Македонија. Едноставно ние како единствена Македонија, доколку ја добиеме довербата, ќе ја предвижиме Македонија кон сојузи и соработка со држави кои што не признаваат како македонци, кои што не негираат за разлика од НАТО, кои што гледате условот беше се да се избрише. Не избришаа како македонци и затоа Македонија нема што да бара во НАТО. Дотолку повеќе што еве НАТО како воен сојуз, кога многу се зборува за тој безбедностен аспект, тоа не е точно. Јас еве поставувам јавно прашање, што може нас НАТО повеќе да ни пружи безбедност од Русија? Па Русија утре да тргне ќе ги згази тие 25 земји таму во НАТО. Значи, ако гледаме тој безбедностен аспект, нас многу голема сигурност би имало со Русија, бидејќи, како што кажав, не признава како македонци. Исто така се залагаме со работа со Евразиската економска унија, која е голем пазар со кој малку се знае во Македонија, меѓутоа дава прекрасни економски можности, сега тоа времето не дозволува јас пошироко да се осврнам на тоа, меѓутоа на нашите во нашиот пропаганден материјал тоа граѓаните може да го видат. Значи со еден збор ние сме против НАТО, Македонија нема што да бара во НАТО, а тоа со Европската унија исто така е една голема измама. Македонија никогаш нема да стане таму членка на Европската унија. Меѓутоа оваа марионетска власт за жал за некоја идна околност, за некоја неизвестна идна околност, за датум за преговори за членство во ЕУ, избриша се што е македонско. Така тоа е едно поразително, една страшна и жална слика и ја верувам дека после 15 јули сето тоа ќе се исправи. Господине Бачев, ви благодарам за ова интервју. Стадион. Емисија за вашата вистина.